И по претпоследното коло од Втората фудбалска лига Исток изостана возбудливата завршница, бидејќи сѐ е познато и на врвот и на дното на табелата. Единствено колку толку интересно првенството го прави борбата за втората позиција помеѓу Брегалница, Штип и Борец од Велес, кои сѐ уште водат мртва трка, иако освен престиж позициите не значат ништо. Но еве ги резултатите од ова коло. Во Кавадарци, Тиквеш Осогово 2:1, во Гевгелија, Кожух Каменица САСА исто 1, во Велес неочекувано убедлива победа на Борец против Беласица од 3:0. Во Штип Брегалница сигурна против Плачковица со победа од 2:0. Слободна во ова коло беше екипата на Победа од Валандово. Беласица е прва со 58 бода пред Брегалница со 52 и Борец со 50. Кожух е четврти со 37 бода, колку што има и Тиквеш. Плачковица е шеста со 30, а Каменица САСА седма со 25 бода. Осогово е на осмата позиција со 19 бода, а зад него се само Победа Валандово со 10 и отпишаното Хоризонт Турново со три освоени бода.